Штипскиот градоначалник Илчо Захариев денес беше во посета на луѓето и институциите кои што ќе работат додека другите ќе слават. Имено, Захариев им посака среќни празници и помалку работа на итната медицинска помош, противпожарната единица и СВР Штип. И врачевме некои скромни поклони. Тоа се мали поклони, но символични, но тие се многу значајни и битни затоа што лично мислиме дека давањето на такво внимание и посетата на такви институции кажува колку градот е заинтересиран за нивното функционирање и колку градот е битен, за градот се битните институции на неговото функционирање. Од името на сите наши вработени да искажам огромна благодарност до општина Штип и на сите наши граѓани да и честитам среќна нова година. Но покрај убави новогодишни желби, општината денес додели и награди за најдобрите. Од страна на општината Штип наградата ќе му биде доделена на полицискиот службеник Марко Ванчо, кој скоро целиот свој работен век помина во полициската станица Штип. Празник или делник, за полицијата нема разлика кога во прашање е борбата со криминалот. Криминалот е еден чекор пред нас, но полицијата е позади нив. Мислам дека успешно 2014 ќе завршиме, мислам почнеме. Само со работа и со труд може да се постигне се оно што е запланирано и наборно запланираните мерки и активности, прифаќајќи ги идеите што се види како што се позитивни, односно кои што се за доброто на граѓаните на овој град. Освен Штипскиот, пред новогодишна агенда имаше и Виничкиот градоначалник. Тој денес и подели пакетчиња на децата со посебни потреби од дневниот центар. Ова 2013 година завршуваме со истиот број на лица со телесна попреченост, кои што се на возраст од 5 до 35 годишна возраст. Од овде сакам да порачам до институциите, до компаниите од општина Виница малку повеќе да обратат внимание на овие деца, да институциите да ги вклучуваат во сите нивни активности, значи овие се деца од општина Виница како и сите други. Инаку станува збор за традиционални посети кои градоначалниците ги реализираат пред секоја нова година.